Почитувани граѓани, бараме власта на Груевски веднаш да ги повлече штетните дискриминаторски и противуставни законски решенија за хонорарците. Укажавме на последиците од избрзаните и непотребни законски измени. Немаше слух лакомата власт која што на 1 јануари оваа година ја почна да ја спроведува постапката за 37% оданочување на авторските договори и договори на дел. Сега, поради необмисленоста на владата, граѓаните кои во јануари треба да земат хонорар над 9590 денари, нема да може да се ги земат парите. Агенциите кои треба да ја направат исплатата немаат јасни насоки од надлежните институции која е процедурата за исплата и затоа не исплаќаат хонорари над овој износ. Граѓаните кои чесно заработуваат за своето парче леп, не само што ќе треба да одваат 37% од нивниот хонорар во буџетот во Република Македонија по основ на здравствено и социјално осигурување, туку тие нема да може да си го земат ни остатокот на парите во јануари месец. Каква спротивност со патните трошоци во илјадници евра од буџетот на Република Македонија, што е веќе во џебовите на функционерите на власта, нели? По месец од встапувањето на сила на еден од најштетните закони за авторски договори и договори на дела, власта на Груевски се уште не може да направи пресметки. Немаат објавено правилник и се во целосен хаос како да го спроведат импровизираниот проект за крадење од граѓаните. Имам информации дека дел од работодавачите ќе ги намалат хонорарите под минималната плата за да не мора да ги чекаат пресметките на тромите институции. На овој начин голем број на граѓани не само што ќе останат без здравствено и пензиско осигурување, туку и тие ќе добијат и пониски примања во јануари месец. Предложивме да не се брза со непромислени решенија што дополнително ќе удрат по осиромашениот народ. Предложивме правичност, прогресивност во оданочувањето, оној кој што зема повеќе доход да врати повеќе во буџетот на Македонија, за да оној со најнизок доход се ослободи од плаќање на придонеси. Но владата го направи спротивното. Од плаќање придонеси ги ослободи оние лица кои земаат хонорар над 185.000 денари. Владиниот закон е привилегија за богатите. А останатите граѓани кои плаќаат придонеси врз основа на авторски договор и договор на дело, сепак нема да може, а ги полнат буџетите на празните буџети на фондовите, нема да може да ги користат придобивките од Законот за работни односи како одмор, боледување и К-15. Дојде времето на плаќање на сметките од погрешните политики на ВМРО-ДПМНЕ. Дали имаме прашања? Вака, вчера излезе пресметката, софтверот вчера до 16 часот воопшто не беше променет, агенциите денеска се уште не може да направат исплата, така да може би вие треба да ги проверите вашите информации. Нашите укажуваат на тоа дека денеска системот се уште не е функционален.